Редици од автомобили долги километри, нервозни туристи и со сати чекање во место. Ова е сликата која сѐ почесто се гледа на граничниот премин Евзони во пресрет на летната сезона, а особено за продолжените празнични викенди. Новите правила за влез и излез во Европската Унија прават дополнително притисок врз веќе оптоварените гранични премини. За да се намалат гужвите на граничните премини, Грција ќе воведува пакет мерки со кои ќе се забрзаат контролите и ќе се намали чекањето на граница. Одлуката била донесена на работна средба во Солун, свикана од заменик министерот за внатрешни работи на Грција, Константинос Гулекас, на која присуствувале претставници на институции, безбедносните служби и локалните власти. Фактот дека покрај контролата на патните документи што е надвор од надлежноста на пасошките служби за оние што доаѓаат од трети земји, односно земји кои не припаѓаат на Европската Унија и нејзината зона, за жал е тоа што заедно со контролата на патните документи според директива на заедницата мора да се врши и контрола на биометриските податоци. Значи, ова важи за цела Европа и покрај проверката на пасошите треба да се проверуваат и бојата на очите, бојата на косата, обликот на лицето и сите биометриски карактеристики што ја идентификуваат една личност. Тоа значи дополнително време и дополнителни доцнења. По вонредниот состанок во Солун, тимови од надлежните грчки институции се на терен на граничните премини Евзони со Македонија и Кипи кон Турција, со цел да се утврдат најчестите проблеми за да се најде соодветно решение за нив. Неколку опции се на располагање, велат грчките власти. Првата опција е максимално да се зголеми капацитетот на луѓето кои ја вршат контролата. Втората опција е да се зголеми брзината на информатичкиот систем. Дополнителен проблем, според грчките власти, претставува и застарената инфраструктура на дел од граничните премини, која тешко се справува со огромниот број на возила во текот на летните месеци. Оттаму стравуваат дека долгите чекања би можеле и негативно да влијаат врз туристичката сезона, особено ако метежите продолжат и понатаму. Само за време на викендите, преку Евзони поминуваат десетици илјади туристи од Балканот кои патуваат кон грчките летувалишта.